Полицајците треба да знаат дека времето на дивењето заврши, мораат да знаат исто така дека треба да ги штитат граѓанките и граѓаните, а не дил ориентид моќниците. Тоа време е минато за нас, може би не толку далечно, меѓутоа, сепак, некои нови времења дојдоа и тие треба да се однесуваат според законот, според овластувањата, според стандардите кои ги пропишува полициското служење, односно служењето на граѓанките и граѓаните во полза на нивната безбедност и сигурност. Цивил Центар за Слобода остро го осудува очигледното пречекорување на овластувањата на полициските службеници, кои противзаконски ги лишија од слобода активистите на партијата Левица и граѓанскиот новинар и соработник на Цивил на 29. јули 2017 година, тоа беше во саботата. Пречекорувањата на овластувањата се очигледни, тоа може да се види и од видеоснимките кои нашиот соработник ги направи, и тоа исто така беше подкрепено од изјави на очевидци. Активистите со ништо не загрозиле ничија безбедност, ниту биле закана по нечи живот, здравје или имот, а новинарот ги користел уставните и законските права и слободи. Како одговор на тоа, полицајците грубо им се нафрлија и ги врзаа со лисици, кон некој е употребена и сила, што може да се види и од снимките, без никаква законска основа, ниту пак според правилата на нивната служба. Легитимирање на граѓанките и граѓаните не се врши со лисици на рацете. Тоа треба да се знае, повеќе од јасно е. Исто така, новинарите не смее да се врзуваат со работа со лисици само затоа што ја работат својата работа. Тоа е за секаква осуда. Воедно, сакаме да го изразиме и нашето пријатно изненадување од реакцијата на Министерството за внатрешни работи. Дури и во текот на викендот, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски и помошникот министер за внатрешна контрола Дејан Андонов почнаа да ја расчистуваат оваа ситуација и уште во текот на викендот работеа на расветлување на случајот и повикување на сведоци во врска со овој случај. Повеќе не можеме да кажеме ни ние, меѓутоа можеме овде да го поздравиме и да го поддржиме овој нов начин на работа. Се надеваме дека така и ќе продолжат. Цивил ќе поднесе исто така и представка до Министерството за внатрешни работи во која ќе бара одговорност за полициските службеници и нивните предпоставени. Со јакнење на стандардите и строгото придржување кон законските овластувања на полицијата, довербата во оваа институција ќе порасне, а со тоа и сигурноста и безбедноста во целата земја. Ги повикуваме граѓанките и граѓаните да пријавуваат злоупотреби и пречекорување на овластувањата, како на полицијата, така и на сите носители на јавни функции, службеници во јавната администрација и секаде каде што нотираат кршење на човековите права и слободи. Цивил, Центар за слобода, ќе остане секогаш отворен кон сите пријави и ќе ги расветлува сите случаи до кои ќе дојде.